емисија за вашата вистина. Прашам нешто за технолошко-металуршкиот факултет. Еве, доколку јас би бил млад, поставувам прашање, зошто да дојдам да студирам на вашиот факултет, кои можности, кои перспективи ги нудите? Зошто сте вие атрактивни за да ме привлечете да дојдам да се запишам кај вас? Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје е факултет кој што едуцира инженери, кадри, кои што ја опфаќаат скоро цела индустрија во Република Македонија. Почнувајќи од текстилна индустрија, прехранбена индустрија, металуршка, производство на пластика, хемиско инженерство, овие сите рафинерии кои што ги има, неоргански технологии, прочистување на води, добивање на води, добивање на керамички плочки, значи се што гледате околу нас го прават технолозите металурзи. Тоа е една работа, можеби младите не се запознаени со што ние, односно што изучуваме, што изучуваат тие на нашиот факултет. Меѓутоа, ако погледнете се околу вас, тоа го направиле некои инженери, технолози или металурзи. Тоа е една работа. Друга работа, овој факултет е најстариот факултет што се занимава со едуцирање на кадри од технолошката и од металуршката струка. Ако слушнете некој менаџер од оваа бранша, сигурно завршен кај нас. Значи големите имиња кои што беа и во транзицијата и денес се завршени кај нас. Директорите на Тиквеш, на Пивара, на Витаминка, на Макстил, тие се сите завршени на технолошко-металуршкиот факултет. Ги учите само инженерство, материјали или ги учите и менеджмент? Ги учиме и менеджмент со најновите програми, значи програмите се современи и во склад со новото време. Не се тоа програми кои што беа пред 20 и 30 години, значи вметнати се и менеджмент и предприемништво, вметната е дигитализацијата која што во моментот е активна и актуелна, меѓутоа најбитно од се ние имаме практична работа која што се изведува во нашите лаборатории. Лаборатории кои што се опремени со најсовремена опрема која што е добиена од различни проекти во последните 10 до 15 години. Има ли поврзаност со бизнисот? Дали ве препознаваат, дали ве бараат, дали стипендираат? Цело време зборуваме за тоа дуално образование. Тоа веројатно функционира повеќе во средното образование отколку на факултетите. Каква е состојбата кај вас? Јас прехранбена индустрија ми треба технолози. Ги нема на пазарот. Тоа порано функционираше. Дали сега функционира? Ќе стипендирам кадар кој што после тоа ќе го вработам. Иако како што реков, ја опаќаме најголем дел од индустријата, инженерите технолози, односно нема инженери технолози или металурзи невработени во моментот. Од една страна индустријата ги бара, од друга страна, за жал, ние немаме многу студенти, иако во последните години се зголемува тој број. Меѓутоа, заради оваа дискрепанца која што се појавува, индустријата доаѓа и стипендира студенти. Минималната стипендија некаде околу 200 евра, може да оди до 300 евра месечно за студент. Тоа функционира, веќе имаме 15 на компании кои што стипендираат студенти. Дали по една, дали по две стипендии. И тоа е затоа што индустријата бара многу, индустријата има огромна потреба од вакви кадри, затоа што тие во последните години се осовременија, значи индустријата, зборуваме технолошко-металуршката, односно цела индустрија вложи во технологија, меѓутоа сега и треба знаење за да може да се развива и да продолжи да функционира во современиот свет. Дуалното образование не е ништо ново во Република Македонија. Ако, јас ќе ви кажам, јас доаѓам од Штип и учев средно текстилно образование. Ние во 89-90 имавме дуално образование, трета и четврта година одевме на пракса во Македонка и во Астибо, еден ден во фабрика, еден ден во нашите погони кои што ги имаше во средното текстилно. И за жал, со текот на годините, ние сето тоа го уништивме, па сега дојдоа странците да ни кажат дека треба да правиме дуално образование, кое што сме го имале. И тоа е многу добро, и така и треба да биде, и добро е што во последните години се врати дуалното образование, меѓутоа тоа е повеќе за средните училишта. Кај факултетите дуално образование имаме, ама во некој друг вид. Прво ние имаме лаборатории, значи кај нас предметите се теоретски и
практични. Колку предавања, толку има и вежби. Тоа е еден вид дуално образование, а вториот дел е летната пракса која што задолжително се изведува секоја година во одредена компанија. Со новиот закон за високо образование, како што најави и министерката Јаневска, тоа мислам дека ќе се зголеми и обемот на таа пракса летна би требало да се зголеми во текот на учебната година. Споменавте текстилно училище во Штип, колку што знам тоа тешко обстојува, дали воопшто постои или една паралелка има, за порано имаше по 7, по 10. Ние бевме 12. 12? Да, во година. Сега колку е? Мислам 2. Имате вие прилагодени сте, вашиот факултет има и моден дизајн. Да. Модни ревии правите. Правиме. Ние имаме насока дизајн и инженеринг на облека. Кога јас студирав беше текстилно инженерство и тогаш кадарот кој што требаше да се едуцира беше во согласно со индустријата. Имавме базна индустрија, меѓутоа знаете во транзицијата. Така. Базната индустрија текстилна, меѓутоа подоцна се отворија конфекции, па ние ја применувавме, односно ја променивме, не само да ја радикално ја променивме во конфекцијско инженерство и денес следниот чекор беше дизајн и инженеринг на облека. Значи, изучуваат, ова е една интересна програма, затоа што ние сме мала држава, не можеме да имаме 3 програми, едно текстилно инженерство, другата да биде конфекција, третата дизајн. Ние ги вклопивме сите во една програма во која што изучуваат и за материјалите, изучуваат како се добиваат производите, меѓутоа изучуваат и мода, моден дизајн, креација. Затоа ние секоја година на 19 јуни, на денот на факултетот, имаме една ревија која што е посетена од многу гости. Униформите воени ги увезуваме или од Миле Драгиш Србија, или турците ќе ни дадат нешто подарок, американците, другите партнери од НАТО. Зошто ке нас не може конфекциите, нашата текстилна индустрија да произведат квалитетни воени униформи? Ви сте познати по тоа што пред некое време промовиравте униформи со заштитни фактори од зрачење. Го прифати ли некој тоа? Го имплементираше ли? Тоа беше НАТО проект кој што ние го работевме заедно со партнери од Соединетите Американски држави и од Србија и тоа успеавме да добиеме производ кој што ќе биде мултифункционален. Тоа значи ќе штити од UV зрачење, ќе штити од оган, од микроорганизми и дури додадовме еден дел кој што ќе детектира нервни гасови со промена на боја. Униформите порано ги правевме ние во Македонија кога ја имавме таа базна индустрија, кога работеа Готекс, Тетекс, Македонка и слично, меѓутоа сега можат да се произведат, ама само да се исконфекционираат, а материјалите кои што се користат во униформите, тие најчесто се добиваат од надвор или од опкружувањето. Овие резултати беа презентирани на НАТО, тоа е НАТО наука за мир и безбедност програма, во која што НАТО финансира вакви научни проекти и тие се ставени на сите наши партнери и се надеваме дека некој ќе ги прифати овие резултати и ќе ги имплементира. Во НАТО не е битно да ги имплементира тој што ги добил резултатите, туку може да ги имплементира и секоја земја членка или сите заедно. Да бидеме конкретни. Ајде. Железара, таму е металургија. Витаминка, конфекции имаме полно во Прехранбени, Македонија. Прехранбени индустрија, имаме производство на чоколади. пластика. Колку имаме интерактивност? Имаме цело време Пластика. тие доаѓаат, бараат од нас, се развиваат проекти кои што се еден вид R&D, односно истражување за некои нивни производ или за решавање на одредено технолошко решение или за намалување на трошоци. Знаеме дека денес енергијата е скапа, па сите сакаат да намалат трошоци. Значи цело време сме анализи правиме затоа што имаме современи методи. Ако треба да извезуваат, ја им правиме анализи на својствата кои што понатаму тие со овие резултати настапуваат на светските пазари. И плюс студентите кои што студираат кај нас многу често се вклучени во ваквите активности со индустријата. Прво се вклучени во научно-истражувачки проекти кои што кај нас ги има во голем обем, меѓутоа се вклучени и во проекти кои што се заедно со индустријата, да речеме некои апликативни. И ние гледаме секогаш студентите да бидат вклучени во овие развојни проекти за индустријата за да сватат што всушност треба. Пред 10 на 20 години се учеше онака само теоретски. Денес треба да се учи малку
директно да се направи. Еве јас ги стимулирам сега, особено овие од прехранбената индустрија, да имаме иницијатива сега да направиме мини лаборатории за производство на пиво, вино, месо, салами, колбаси, сирење, тоа што ние го опфаќаме, кондиториски производи, веќе комуницираме со компании кои што тоа ќе го кофинансираат заедно со нас. Значи ние мора да направиме инженери кои што кога ќе завршат за брз период ќе можат да влезат во индустријата и да Агенцијата за храна ве бара или доволни се сами за себе? Не, Агенција за храна не бара, меѓутоа И ветеринарство, да. И ветеринарство не бара, меѓутоа ние до сега немавме акредитирано методи за испитување на прехранбени производи. Сега го почнуваме процесот, така да тоа се надевам за пола година ќе профункционира и ќе можеме да одговориме на нивните. Вашата област, вашите насоки, таа индустрија или тие индустрии што ги покриват, се најтрудоинтензивни и тие нема да бидат многу засегнати, загрозени од вештачките интелигенција. Точно или не точно? Од вештачката можеби не. Споменавте дигитализација, затоа ве прашам. Да. Ќе кажам еден пример. Текстилната индустрија, затоа што сум од таа област, порано беше интензивна, ама многу интензивна, се трудоинтензивна област во која што знаеме се шиеше на линија, меѓутоа денес има автомати, роботи кои што може да ги обслужува еден човек, а ќе го зголемат производството. И таа индустрија полека ги купува овие, затоа што ја купува оваа технологија, затоа што мора да се трансферира. Ние во Македонија имавме околу 35 до 40 илјади вработени во текстилната индустрија. Тој број природно се намали, затоа што во одреден период не беше атрактивна како гранка за изучување, меѓутоа сега со тоа што ние тоа што индустријата ќе вложи во нова технологија, а и ние во меѓувреме добивме еден проект РЦФ од регионалниот челендж фонд во кој што се опремивме со најнова опрема, ќе правиме едукација на луѓе кои што ќе работат во таа индустрија. Со тоа дигитализацијата ќе го намали бројот во текстилната индустрија, ама ќе го зголеми производството. И тоа би било вин-вин ситуација. Граданов, како декан вклучени сте во тоа што е рак рана. Не сакам да го потребам тој термин, ама тоа е вистината, тоа е реалноста на нашата држава, нашето општество. Депониите. Имаме само една лиценцирана депонија, цело време зборуваме за тоа и пак е така години наназад. Тоа е дрисла. Еве една информација која што влева надеж од вашиот факултет, почнувате еден проект финансиран од ЕБРД за обука на специјалисти кои што се вклучени во собирањето, селектирањето на ѓубрето. Да. Што е тоа? Предходната недела дојдоа од ЕБРД, тие се најверојатно вклучени во изградба на депониите, меѓутоа депонијата, овие регионалните, не е само да ја изградите, туку треба да ја направите одржлива. Треба да има луѓе кои што ќе ја менаџират, кои што ќе работат внатре. Технолошко-металуршкиот факултет препознаат да ги изведува овие обуки, односно да ги обучува вработените кои што ќе бидат натре, особено инженерскиот кадар, и плюс да обучува инженери кои што ќе бидат вработени во индустријата, кои што ќе бидат задолжени, сега зборуваме за индустријскиот отпад да може да се селектира. Затоа што главно во сите депонии е прво да направиме собирање, меѓутоа и селекција на самиот отпад. Ако не го иселектираме отпадот, тогаш ние ќе имаме отпад кој што нема да биде употреблив. Отпадот не е ѓубре, меѓутоа отпадот е суровина. Во западните земји плаќаат за отпад за да го добијат, за да можат да од него да направат нов производ или со иста или со додадена вредност. Ние треба да ја смениме свеста дека отпадот е нешто штетно. Да, отпадот е штетен ако ние не го менаџираме добро. Ако не го собереме, ако не го селектираме, ако не го реупотребиме или рециклираме. Или ако на крајот го оставиме во депонија, треба да направиме депонии кои што ќе бидат модерни, современи, треба да бидат одоздола заштитени, исцелокот да може да се собере, да се третира, гасови, да не се ослободуваат гасови. Значи сето тоа да биде еден систем кој што ќе биде безбеден за нас. Словенците тоа го направиле, рециклираат 60% од отпадот, ние рециклираме
дали 1 или ни 1%, затоа што во почетокот тие вложиле многу да го соберат отпадот, да направат депонии, меѓутоа вложиле многу и во знаењето. Затоа ЕБРД не препозна нас прво да ги едуцираме овие луѓе кои што ќе бидат овде вработени и тие кои што ќе треба да помогнат во селектирањето и во собирањето на отпадот. Меѓутоа, најверојатно ќе бидеме ангажирани во зголемување на свесноста. Прво треба да се зголеми свесноста на сите во нашата треба држава. едукација и на граѓаните, на Секако треба многу да се зборува. Ова што се случуваше дека граѓаните се незадоволни или нешто не дозволуваат, тоа е затоа што треба на нив да им се објасни што ќе се прави. а дека отпадот не е валкано нешто, дека не е опасност, туку Ако добро се менаџира. Ако не се менаџира добро, ние знаевме што се случуваше и во Скопје, така ли? Ако не се менаџира добро, може да биде многу опасен. Ние сега зборуваме за систем во кој што ќе го менаџираме отпадот. Во кој што нема ни да го гледаме отпадот. Затоа што добро сме го изменаџирале. Ще си споменате Словенијата, тие се фабрики всушност, кои што се чисти, кои што се спастрени од сите аспекти, не се ѓубришта, не се депонии. Не, тоа не се ѓубришта, тоа се места каде што стои отпадот и доаѓа некој и го зема за одреден надомест и од него прави производ, го користи како суровина. Тоа треба и ние да го направиме. Ви се не дека трендот на запад е во Европа, особено во Соединетите американски држави, околу текстилот. Свеста е толку висока што веќе избегнуваат да носат мајци, облека во боја заради заштита на животната средина, инсистираат на еднобојни кои што не се инвазивни за животната средина, кои што не користат такви материјали, едноставни материјали. И дека тоа можеби е трендно и проблем за текстилната индустрија за модата како што ја знаеме од порано. Не само тоа, они користат и second hand текстил. И тоа многу. Еве пример. Кај нас дома синот е 20 години и скоро секојаш купува second hand. Па нели тоа е срамота кај нас тука, така? Не, се менуваат работите, веќе има и продавници овде и кога одиме во странство, затоа што таму има многу поголем избор, бевме во Белград, бевме во Љубљана, има огромни продавници со second hand, со прекрасна роба и младите имаат многу голема свест од нас повозрастните. И тоа е добро. Тоа е добро затоа што они делуваат на друг начин, ова новата генерација за разлика од нас. Сега тоа ќе биде удар сигурно на модната и на текстилната индустрија, каде што они сакаат нели да вадат на секои 3 месеци или на секој 6 нов производ кој што треба да меѓутоа најверојатно и они ќе се преструктурираат па ќе прават нешто друго. Кога зборуваме за отпадот, за да не генерирате отпад, ние треба да го употребуваме постоечкиот производ кој што го имаме толку колку што можеме повеќе. Да не го фрламе. А помодарите ќе го носат една сезона и го фрлат, иако е се уште во форма, здрав, квалитетен, може да се носи, може да се употребува. Како велат, немам ништо ново. Немам ништо ново. Нели, во плакарот немам ништо ново. Тоа се интересни трендови. Значи, почнувајќи од материјалите, специфични материјали кои што се растворливи, разградливи, органски и така, може да лесно да се рециклираат. Во текстилната, односно во текстилот, ако зборуваме, природните материјали можат да се рециклираат, ама ограничено. Овие хемиските можат исто да се рециклираат, можеби повеќе, меѓутоа сакам да нагласам една работа. Кога вие рециклирате, треба да се развијат технологии за рециклирање, кои што нема да бидат поскапи и нема пак да ја загадат околината или уште повеќе да ја загадат. Значи, ние тоа го работиме на Технолошко-металуршкиот факултет. Освен овој дел кој што е со настава, со наука, ние работиме и технологии, развиваме технологии за рециклирање, меѓутоа кои што ќе бидат и економски и еколошки прифатливи. Не смеат да трошат многу струја и енергија. Па од друга страна, таа струја ако се добива од јаглен, пак ќе загадува. Не смеат да загадуваат дополнително и воздух, и вода, и почва. Значи, кај нас има неколку тимови скоро во секоја област кои што работат. Во текстилот, во пластиката, во металургијата, во неорганската, во почистување на отпадни води. Може секој производ да се рециклира? Или како беше тоа? Стаклото се разградува. Пластиката не се разградува ако ја ставите вака.
ама се рециклира, така. Кои производи се тие кои Стаклото лесно се рециклира, дури полесно од пластиката. Ке се Не, стопи, стаклото и да го фрлиш, оно се разградува. Има проблем со некои пластиката. Да, со пластиката имаме проблем затоа што ја има веќе секаде. Гледате, на големо се зборува за микропластика, има најнови испитувања дека секој од нас има нешто внатре. Аха, поради конзумирањето на употребата. Да. Меѓутоа таа се рециклира. Затоа што особено ако е термопластична, сега тоа значи особено таа што се топи, да биде појасно за слушателите и гледачите. Значи, треба да се стопи за да можете пак од неа да направите производ. Ако не се топи, тогаш ништо. Памукот и волната не се топат, па затоа не можеме да ги рециклираме, меѓутоа тие се ставаат во така наречени композити за изолација или за слично, па користите пластика отпадна, користите текстил отпаден и од нив се прават нови производи кои што можеби и овде ги има некаде во зидовите, ќе се префарбат и добивате Што со литиумските батерии, тоа не, што со тие не се разградуваат, што со овие ветерниците, од една страна тоа е еколошки здрава, чиста енергија, од друга страна тие работи не се решени. Па мислам дека Зборуваат ветерниците дека во Европа има веќе гробници на ветерници на оние кои ќе им помине времето на. ќе најдат и за тоа решение. Во моментот можеби го нема, меѓутоа мислам дека и тие се од некои композити кои што тие не се топат, меѓутоа ќе најдат одредено решение. Во рециклирањето или во циркуларната или кружна економија, како сите што кажуваат, што е многу актуелна, вие го кружи процесот на реупотреба, рециклирање или добивање на нов производ, меѓутоа во одреден посеизвестно време добивате производ кој што не можете ништо да му правите. И тогаш треба да го ставите на депонија. Ама кога ќе оставите на депонија, тоа треба да го направат регионалните депонии, да биде безбедно за околината. Ќе стои таму, нема од него да се ослободуваат гасови, нема да се ослободуваат isцедоци. Тие isцедоци нема да одат во питките води внатре во почвата, тоа ќе биде се заштитено, ќе се направат решение за да нема загадување. Или ќе се запалат и од нив ќе се добие енергија. Ама кога ќе се запалат, и таму има процес како треба да се води за да не дополнително загадува. Да не испадне како во Скопско, кој имаше еден пожар таму, па со пластиката беше проблематична тоа пред неколку месеци. Да, ама тоа беше онака не беше несоодветно, тоа беше онака само одлагање на отпад. Колку што го видовме на телевизија сега. Споменавте дека е второстепено, третостепено е после депониите, меѓутоа дека е битно селектирањето. Имаме ние, значи не е собирањето само проблематично, кај нас е проблематично мерењето. Знаеме ли колку оваа држава генерира отпад или тоа никој до сега го нема направено? По било кој основ, значи споменавме текстил, прехранбени, пластика, од индустријата, потешка металургија и така. Мислам дека ние имаме приближни бројки. Имаме лична карта за тоа? Ние знаеме кој што математички по број на население, по број на фабрики, меѓутоа од прилика знаеме кој колку би генерирал, нели, комунален отпад или индустријски отпад. Меѓутоа не сум сигурен дека ние имаме точна слика. Кога ќе се направат овие депонии и кога ќе се направи тој цел систем, ние тогаш ќе имаме точна количина каков отпад имаме, со каков суровински состав. Тогаш настапува тогаш се оди на следен чекор. Вие тој отпад го нудите на некој кој што сака да инвестира во бизнис, да отвори, да речеме, има не знам колку милиони пластика со таков и таков суровински состав. Кога е веќе собран на едно место и кога го имаме, и тоа е многу битно да биде собран на едно место, ќе дојде некој и ќе рече јас ова сакам да го земам и тука да отворам фабрика за рециклирање на пластика и добивање на ваков и ваков производ. Додека ние ја немаме реалната слика колку имаме отпад, каков отпад и додека не е собран на едно место, затоа се овие регионални депонии, до тогаш ништо, ќе ги одлагаме, ќе горат, ќе го загадуваат воздухот, водите внатре ќе загадуваат почвата, питките води. Значи депониите се според мене место каде што ние ќе го имаме отпадот кој што ќе биде суровина. Значи треба да се тргне од домакинствата и од индустријата. Кај индустријата како стојат работи? Кај домакинствата мислам дека нема ни експериментално обид за селектирање, само се зборува за селектирање на отпадот. Тоа веќе во околните држави, Словенија, споменате Хрватска, мислам дека функционира тоа. Селектираат
мислам индивидуално дома луѓе кои што имаат поголема свест ќе го селектираат, меѓутоа на крајот ќе го стават во иста канта во која што е на улица, така ли? Се селектира добро, пластика се селектира, пакомак тука е стакло се селектира, меѓутоа овој другиот отпад внатре, комуналниот, сега биолошкиот и овој од храна, не знам колку се селектира, речеме американците, веднаш го мелат и од него добиваат компост. Да, нешто и потоа го компости, да. Ама во самите лавабоа има мотор кој што тоа го мели и го добивате. Аха, а кај индустријата? Кај индустријата они собираат сигурно, затоа што се обврзани. Колку селектираат не знам, ама кај нив е полесно да се направи овој систем. Затоа што секоја индустрија знае што генерира. И тогаш е многу полесно. Јас произведувам, не знам, сок, знам дека генерирам пластични шишиња, капачиња кои што имаат различен состав, стакло. Затоа и мислам дека се направени овие пакомеке, затоа направено од сите компании кои што учествуваат во него. Таму се мислам овие кои што произведуваат сокови, води, вина, пиво и слично. Затоа што во тој систем за отпад и за постапување со отпадот, според најновите директиви во Европа, вие кога ќе го произведете производот, треба да знаете што ќе му направите на крајот. Да има план одма да. Да, значи ние мора да, ако јас произведувам конзерви, лимот, треба да знам на крајот што ќе се случи со него. Значи они однапред размислуваат. А сега ние гасиме пожар, треба прво да направиме, па после. Конфекциите како функционира? Тоа е текстилниот отпад. Што се случува со него во Македонија? Ништо, го собираат од комуналните и го носат сега на депонија во овие градските. Тамо што го депонии. палат го, што не го палат, не се пали. Тоа што се палат овие сегашните депонии, тоа е од тоа што имаме граѓани кои што прават белја реално или од само запалување од нешто. Не смее да се палат депонии. Тоа е горат сите депонии. Горат заради тоа што се има материјали кои што може сами да се запалат од нешто или некој ќе подметне пожар, не боже, тоа не е убаво, меѓутоа сами може да се запалат. Тоа е друг проблем. Не текстилниот отпад во моментот тоа се собира, се носи на депонија, мислам дека се носеше и во цементарница Усија за горење, да. А други иницијативи, освен онака, речеме, научни, ние работевме на еден проект во кој што го рециклиравме, од него правевме лейзи бегови. Го полневме. Овие што се бимбекс или за лежење. Го полневме со текстилен отпад. Има иницијативи кај нас на факултетот, колешките од полимерно инженерство работеа и од нив, од влакната правеа композити, заедно со одредена отпадна пластика. Кај нас на факултетот се работеше на ризови лушпи, тие исто ги од нив правеа композити. Кај мене работеше една магистрантка која правеше филтри за прочистување на отпадни води од текстилна индустрија со лушпите од орис. Лушпите од орис ги користевме потоа за добивање на бикатон плочки, да им намалиме масата, па да не... да бидат полесни. Да бидат полесни, за да може при транспортот да не се користи толку голема количина на гориво, да нема издувни гасови. Имаше иницијативи кај нас од отпадот од доматна индустрија и од грозје, правеа крекери, правеа сладолед, едни колешки од боите развиваа паметни пакувања кои што ја менуваат бојата ако се смени пеха или ако се сменат одредени влијанија. Што овие работи многу малку се слуша во јавноста, се чита, се знае. Можеби попознато е дека ѓубрето може да се користи за или биомасата за производство на енергија. Да, и тоа може. За газ. Па уште пред 20 години јас гледам во Јапонија како го собираат ѓубрето, од него рециклираат тоа што не може, на крајот го палат или од него прават биогаз, прават метан, кој што метанот потоа го користат за како гориво за камионите кои што го собираат отпадот. Заокружен процес. Да, еден заокружен процес. Чи нема речиси отпадот кој што не може да се капитализира, да не речем профитира? Мислам дека 80 до 90% од отпадот, ако не и повеќе, барем еднаш може да се рециклира. Споруваме барем еднаш. Ако имате чисти суровини, речем, ако имате
памук или чисто шише или стакло или тоа што не е од суровини кои што имаат различни својства, тоа лесно се рециклира. Тоа што е измешано, тоа што зборувате сега, ветерниците, тие се направени од композити, од еден, друг, трет, четврт материјал кои што имаат различни својства, кои што различно се топат, различно се растворат, различно од нив може да се процесуираат. Тука е веќе проблемот. Што е проблемот според вас како професор со тоа што само една депонија имаме лиценцирана? Тие регионални депонии, мислам, те земе мечкује си регионалната воопшти 7-8, можеби повеќе години се трошат пари на нив. Тој социолошки аспект го кажавме дека луѓето погрешно се информирани, имаат погрешен став, мислат дека тоа е опасност, дека ќе загрози нив, животната средина, нивното здравје, а всушност се станува збор за нешто сосема поинако. На тој начин животната средина се штити со тие депонии. Според вас, што е уште треба да зборуваме за едукација на населението, треба поголема храброст на локалните самоуправи, на централната власт, или треба некој да дојде од надвор да не го диктира тоа? Може би тука ќе помогне Европската унија и тие преговори, како што сигурно се случило во Словенија, во Хрватска, во државите Бугарија кои влегувале кога пристапувале и влегувале во Европската унија. Во Словенија се договориле сите политички чинители дека тоа ќе го прават и никој не отстапил од тоа. А консензус за тоа треба да има лидерска средба, можеби. Убаво би било да имаме лидерска средба за реални проблеми кои што ние ги имаме. Значи, они се договориле. Хрватите биле, ајде на некој начин да кажам, присилени со влегување во членство во Европа. Значи, нив им рекле, доколку не ги направите овие регионални депонии, нема ништо од ЕУ. Значи, има различни начини. Меѓутоа, ја мислам дека во Македонија ние сме свесни дека треба да си го решиме проблемот да немаме ѓубре, да бидеме чисти, да бидеме еколошки. Точно е дека треба да има консензус од сите и тој да не се менува. Може да се менува модалитетот како тоа ќе се работи, затоа што секоја политичка партија која ќе дојде има свои видувања, ама да не се бега од главниот курс. Треба многу да се зборува и многу да се зборува на населението, и ја мислам дека првата депонија која што ќе се направи треба да се направи идеално, значи да се направи идеално како што треба, за да ги охрабри и да видат луѓето дека ова функционира. Меѓутоа треба и одржливоста на таа да биде на високо ниво. Мора да функционира цело време, да се покаже дека тоа е добар пример. И тоа што го прочитав за Словенија, таму најверојатно финансиите ќе бидат проблем. Меѓутоа ЕБРД и други имаме надворешни пријатели кои што ќе помогнат во тоа. Има и фондови, Да, меѓутоа најверојатно и плаќањето после треба да биде фер, тоа го прочитав. Во Словенија е фер, кој колку депонира, толку плаќа. Не може ние сите да плаќаме уравниловка како во социјализмот. А се мери се знае колку, значи особено да речеме или по квадрат, туку по количина, да. Па количина сега по квадрат, јас може да имам 100 квадрати да сум сам и да не генерирам отпад, а може у 60 да живееме четворица. Има некои со поголеми кали. Така е. Значи секој треба да биде фер плаќањето. Оптимисти сте дека може да се случи сето тоа, дека ќе се случи еден, ќе се случи, тоа да биде забрзан, да биде акселериран тој процес, кој што е нужен, необходен. Јас сум по природа оптимист. Инаку ништо, инаку ќе одиме до Гевгелија и ќе гледаме пластични шишиња по патот. За жал. Ние кажавме рудниците, вие металурзите, ако ја праша некој дали се потреби рудници, ќе речете да, затоа што тоа ви е струка, затоа што тоа е исто како ако прашате бизнесмен дали треба да се намала даноците, нормално ќе ви каже да. Таа дебата со рудниците е актуелна. Каде е балансот? Добро. Металургијата не случајно црна индустрија, како ја викат тамо. Да, ама таа мислам дека се уште или до пред известно време беше главната извозна гранка. Да не забораваме. Кога престанува да работи Фени, ја чувствува цела Македонија. Да. Или ако престане да работи Макстил, исто, тоа се
Па и бучим, например. Или бучим, да. Меѓутоа, мислам дека исто и таму е како и со ова што го зборуваме. Со депонијата. Треба да се направи така како што треба, според стандарди, и ако сето тоа се направи според стандарди, и ако го почитуваме цело време, мислам дека рудниците може да функционираат. Сигурно во светот имаме рудници секаде, така ли? Тие сигурно се направени според одредени стандарди и ги почитуваат еколошките правила. Тоа е моje мислење, дека за се има решение кое што треба да се почитува. Тоа важи и за отпадот, они За што се. го прават. За се. Они не се нежни воопшто за отпад, за тоа што... Затоа државата тука да контролира, да види дали го прават или не го прават. Многу едноставно. Ако некој не го прави тоа што треба да го прави, има санкции. Еве ние за еден месец со Safe City сите возиме 50, претходно не возевме. Треба да се реши да се направи. Ако се реши и ако обстоиме на тоа дека ќе го почитуваме. Јас ви благодарам за разговорот. Игор Јорданов, декан на Технолошко-металуршкиот факултет. Благодарам. Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook.